Го памтам првиот научен текст што го напишав, тоа беше посветен на Хароновиот обол во антиката и знам дека добив желба да пишувам за нешто што претходно не можев, јас самата не можев да најдам доволно податоци за темата што ме интересираше, а тоа е еден ритуал при прогребување, односно оставање кој што и до некаде и до ден денеска се практикува, значи оставање на паричка до главата или во устата на покојникот, покојничката, за да се плати за премин на оној свет. Така. Во антиката тоа е Харон, Харон, оној што ги пренесува со бродот, нели, во подземните води. И тоа беше многу малку истражано. Јас некако од сплет на околности натаму забегав со истражување и сватив дека немам доволно податоци. И без разлика што беше, да речам, сизифовски до некаде, затоа што знаев дека нема да биде сјаен научен труд, си реков подобро да седнам и да соберам тоа што има се до сега, отколку да го оставам и да биде и тоа што е до сега собрано да не е на едно место.